Во повеќе делови од градот последните десетина дена се чувствува интензивна комунална изградба. Првенствено се работи за асфалтирање на патна мрежа и улици. Во текот на месец мај општина Кочани презеде активности во врска со надградба на улиците Димитар Влахов, потоа Глигор Апостолов Гоче и Тодосие Паунов. Досега на улицата Димитар Влахов и Глигор Апостолов Гоче се изврши гребење и асфалтирање на 2117 метри квадратни, додека на улицата Тодосие Паунов исто така се изврши гребење и надградба со нов асфалт во површина од 1800 метри квадратни. Покрај овие активности, општина Кочани презеде и активности за асфалтирање на дел од улицата Стамен Манов, потоа кракот од улицата Блаже Попарсов, како и просторот пред противпожарните единици. На улицата Блаже Попарсов асфалтирани се во втората фаза 250 метри квадратни, потоа пред пожарната се околу 500 метри квадратни и влезот на болница исто така асфалтиран со површина од 340 метри квадратни. Покрај асфалтирањето на улиците, општина Кочани презеде иницијатива и за бетонирање на некои улици по иницијатива на урбаните заедници, така што се изврши бетонирање на дел од улицата Христијан Тодоровски Карпош со површина од 560 метри квадратни, како и на улицата Александар Македонски со површина од 450 метри квадратни. Со овие активности општина Кочани не престанува, туку и понатаму ќе продолжуваме како со надградба на улиците во општина Кочани, така и со бетонирање на некои понепристапни улици по иницијатива на урбаните заедници. Така да сега во наредна фаза ќе биде исто така асфалтирана и улицата, спојот помеѓу улицата Маршал Тито и Иван Милутиновиќ, тоа е фактички пред ЕВН. Моментално градежната механизација ќе се префрли на овој дел од градот, каде што ќе се врши припрема за асфалтирање на овие улици. Од локалната самоуправа најавуваат продолжување на активностите во делот на асфалтирање на повеќе улици во централното градско подрачје, како и на периферијата на градот.